Денешниот ден, 13 ноември, за доделувањето на Цветјановата награда на Мирче Нешовски, меѓутоа овој наш ден е денот на Скопје. И затоа за денот на Скопје, ослободување од фашистичкиот режим, ќе ви ја прочитам мојата творба од мојата книга „Лулка на срцето“. Раскажи, пренеси. Членска карта, Сојуз на борците од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија, 1941 – 45 година, и граѓаните поддржувачи. Слушни, другар, низ згради крв крвари, помни, сон одзема. Татнежи слуша ѕвекот на оружје, ѕвон и во душа. Исушено око, солзи веќе нема, жална врба за сторија збори, за чедо, за борец, за родина своја. Све днежно гушка, притиска на гради, споменик гали, нозе му бакнува. Далик се помни уште за девојчиња незадевојчени, за момчиња незабрадени, на незрели фиденки земени, со тешка земја покриени. Трева низ раце изникната, коса како врба, жално распуштена. Насмев од земја, ил сонам? Дете ко птичи пој, како ибе паликуќа, и многу како неа, се ослободи родот мој. Кажи ни, другар Трајко Стаматоски, дека ден без пенкало не денува. Кажи ни, Блага Џолева, на 2.12.42 година, во која земјанка на планината лисе свелишко си била? Кажете ни, борци ослободители, Драгица Рушкова, Даница Кожинкова, Пенка Кралева, кажи Роза Русо и многу други, чии рани сте завиткувале, кои болки и денеска ги носите? За борбите зборете, за хероите пренесеното раскажете го. И од татковците, Верка Бунтевска, Сабина Сали, Теута Крашница, писанија за душата дајте, за рожбата, за родината ни запејте. Дедо на внук, татко на син, ама нек остави, да се знае, да се запамети, да не се заборави по кои патеки од крв газиме. Перо Ивановски Тикваш, Љубица, Васка, Левка, Никола, Рамиз, Авзи, Боро, Мара, Благоја, Веселинка, Јордан, Перо, Митко, Борко, Тошо, Вера, Марика, Ленка, Зорица. Тодор Атанасовски, генерал полковник, ајде по 70 години, 2015 напишана, да не ве датумов. И 141 жена е носител на споменицата 1941 година. За нашата родина од знајни и незнајни скалени херои. Имиња за паметење. Низ регистри знајни, во душите ни овековечени. И еден краток дел. Внимавај, не гази го цветот, земјата што ти го дари. Подари му љубов на незнаен јунак. Македонијо овековечена, низ песна опеана, за борците наши низ споменичари, 41-ва година. Ви благодарам. Браво.